Големата и вековна штипска традиција Четарсе, која секогаш се случува на 22 март на Исарот, активно се набљудува од Европа. Оваа манифестација е влезена во проектот за превентивни пристапи кон зачувување на европското културно наследство, Протект 2024, како нематеријално културно богатство. Ќе споделиме и видеа и пишени материјали со нив за, еве, кога ќе бидат тие тука на студиска посета, да имаат целосна претстава за што се работи, а во меѓувреме и да го промовираме пред нив со цел да, како што кажав претходно, имаме подобра претстава и развој на туризмот во градот Штип и во регионот. Креатор на овој протек е Интерег Европа, што работи во рамките на Европската Унија, која од Македонија го вклучи Источнопланскиот регион и уште шест други европски земји. Овој проект за цел има промовирање на нематеријалното културно богатство, меѓу кое и обичајот Четарсе. Наблюдувањето на манифестацијата Четарсе е предвидено да трае до 2028 година, кога во Штип, како што е најавено, ќе пристигне голема европска делегација со претставници од шест земји на Европската Унија. Тие на лице место ќе имаат можност да ја видат содржината на големата традиција која е влезена на листата на УНЕСКО како раритетно нематеријално културно богатство на Македонија и Штип. Главното збивнување за промоција пред Европа за овој вековен обичај треба да се случи во 2028 година, каде што наши партнери од Шпанија, Италија, Естонија, Унгарија, Романија и Белгија ќе присуствуваат лично тука во Штип на вековниот обичај Четарсе.